Добар ден, почитувани пријатели. Добар ден на сите. Поздрав до сите. Денес е 15 мај 2025 година. Е 14 часот по московско време и ја започнуваме нашата традиционална средба која се вика Деловна средба. А денес ќе зборуваме за најважните работи кои што се, па, основни за животот на секој човек. Денес ќе зборуваме за парите, за финансиската благосостојба, за тоа како да почнете да заработувате многу пари, или барем доволно за добар, нормален човечки и достоинствен живот. И ќе зборуваме уште и за производите кои ја даваат втората најзначајна и важна страна на животот на човекот, тоа е здравјето, доброто чувство и добриот изглед. Со други зборови, ќе зборуваме за здравјето и за парите, и тоа во еден пакет, два во едно. Ќе зборуваме за можностите што секој човек ги има на рускиот пазар. Благодарение на една нова компанија, која неодамна влезе на територијата каде што се зборува руски. И тука ја промовира својата продукција. Тоа е компанијата Вејде. Таа дојде кај нас од исток пред нешто повеќе од две години. И она што го постигна за тоа време, навистина предизвикува восхит и изненадување. Луѓето со неверојатна сила добиваат извонредни резултати од користењето на производите. Оваа компанија не користи само традиционални средства, кои обично се промовираат во мрежниот маркетинг, додатоци во исхраната, козметика и слично. Но таа донесе и нешто ново, неочекувано. Таа донесе овде уреди. Специјални уреди за домашна употреба, кои се сертифицирани како апарати за домаќинство, но во комбинација со биолошки активни додатоци даваат неверојатни резултати. Едноставно, остануваш без здив од тоа, како луѓето ги решаваат своите проблеми. Со децении, години, децении луѓето страдаат, се мачат, никој не може да помогне. И тоа е тоа. Зошто? Одговорот ќе го добиете сега. Но со две зборови ќе кажам. Ќе ги покажеме резултатите и ќе објасниме како сето тоа функционира. И ќе видите преку примери и приказни на други луѓе дека и во вашиот живот може да се случат такви добри промени. На подобро. Зборувам за здравјето, се разбира. Зошто ова функционира? Затоа што Кина денес, всушност, е супер вистинска светска сила во областа на научно-технолошкиот напредок. Тие имаат таков флексибилен, практичен ум и се фабрика на светот. Можат да произведат сѐ, сѐ, сѐ. Секоја иницијатива, секоја идеја ја реализираат многу брзо и без бирократски компликации ја спроведуваат во пракса. И успеваат да направат нешто вакво. Ова што го држам во рака е биоенергетски масажер. Накратко, сега нема да се претера. За сега ќе кажам дека Кина денес е вистинска ризница на знаење за тоа како човекот да биде здрав. 5000 години традиција на кинеската медицина. 5000 години. И плус научно-технолошките достигнувања, што ги применуваат, знаејќи како е создаден човекот. А Кинезите знаат како е создаден човекот, за разлика од западната медицина. Затоа што тие го лекуваат човекот и ги спречуваат болестите кај човекот, а не кај органот, како што е кај нас. Кај нас офталмолог, лор, гинеколог, проктолог и други специјалисти сите лекуваат некој орган. Човекот не е орган, човекот е цел систем. Токму затоа, врз оваа основа се случуваат вакви неверојатни промени. И обични, сосема обични луѓе, луѓе без никакво медицинско образование, како јас, на пример, јас сум само поранешен воен човек. Бев во морнарицата и бев толку оддалечен од сето ова што немав поим. Но денес видов како функционира сето тоа. Веќе три месеци се занимавам со ова. И за тоа време лично добив такви резултати што ти го одземаат здивот. И сега ќе слушнете за тоа. Покрај тоа, оваа компанија. Првпат гледам вакво нешто, јас работам веќе 29 години во мрежната индустрија. Имам работено во многу компании и постигнав добри резултати во различни од нив. Но никогаш во животот не сум сретнал да плаќаат толку многу пари и со толкава грижа да се однесуваат кон обичните дистрибутери, обичните луѓе, што дошле тука да заработат 100, 200, 300, 500 долари. На кого му треба повеќе? Без ограничување. Секој човек денес може да добие здравје. И добро, и добро чувство, и пари, и слобода од овде. Без разлика каде живее, со што се занимава, каква и да е неговата професија. Секој. Така што ве честитам што ќе го слушнете ова, можеби на коренит начин ќе ви го промени животот. Сега ќе направиме вака. Ќе разговараме. Ќе го поделиме ова време на два дела. Разбравте, темата е најважна, а за неа ќе зборуваат стручњаци. Јас веќе 29 години се занимавам со мрежен бизнис и мојата тема ќе биде како да ви покажам што треба да правите за да добиете пари. Кои чекори треба да ги преземете за уште денес или утре да имате пари. Обично на работа. Денес запознав една девојка што ја познавам во паркот. Живеам во парк во Варна, Бугарија. И запознав една девојка. Оди среќна, весела, ми се поздрави, добро ја познава. И почнавме да разговараме, таа ми вели: „Јас тука работам, веднаш до продавницата. Таму продаваат садници. Цвеќиња.“ Во суштина тоа е цвеќарница со земја и сѐ. Јас, вели, работам и заработувам 500 евра месечно. Олег Григориевиќ, 500 евра месечно. Секој божји ден, 500 евра месечно. Плаќам кирија, деца и таа е среќна. Таа го поминува целото време таму и е среќна што овде, како емигрантка, нашла ваква работа. Каков ужас, 500 евра месечно. Кога? Ќе ви покажам сега како 500 евра се заработуваат. За една недела од почетник кој ништо не разбира, само затоа што има вакви производи и пристап до нив. Така што, за производите ќе ви раскаже регионалниот директор на нашата компанија. Таа се вика Олга Ѓудина. Таа знае сѐ за производите и ќе ви ги покаже резултатите. А потоа јас ќе зборувам со вас за парите. И ќе ви покажам како можете да станете успешна личност. Почнуваме. Здраво, пријатели! Добар ден на сите! Поздрав до сите! Јас се викам Олга, имам 38 години, сум мајка на две деца и веќе 10 години сум на породилно отсуство. Домашна жена во суштина. Воопшто немам никакво искуство во водење бизнис, особено не меѓународен, а уште помалку во ваква интересна област. Јас влегов во компанијата за која денес ќе зборуваме само затоа што моите деца беа болни. И морав да го решам тој проблем со нивното здравје. Пробавме многу работи. Разни додатоци во исхраната, витамини, хомеопатија. Алтернативни видови на медицина. Но, за жал, секоја година во есенско-зимскиот период постојано се разболуваа. И тоа со компликации, да, со пневмонии. Бевме по болници. Ништо не помагаше. Не можев никако да им го зајакнам имунитетот, да ги поддржам, за да можат да се спротивстават на современите вируси. Кога една моја познаница ми раскажа: „Олја, слушај, постои ваков апарат. Дали си слушнала? Дали знаеш?“ Јас велам: „Не.“ Се заинтересирав, почнав да истражувам. Се разбира, веднаш го купивме, затоа што здравјето на децата секогаш е на прво место. И најинтересно е што веднаш добив резултати, ги видов веднаш, односно кај себе, да. После три дена веќе имав резултат. Моите деца, прв пат во животот. Откако живееме тука во Турција, речиси 6 години, ниту еднаш не се разболеа во текот на зимската сезона. Искрено. Бев навистина импресионирана од резултатите. Тоа е вистина. Мојот маж е страшен скептик кој цел живот работи во традиционален бизнис. Тој ми вели: „Ој, Олја, зошто си толку лесно подложна? Што и да ти кажат, ти скупуваш.“ Му велам: „Слушај, можеш сега да ми се смееш, ама ќе дојде време кога ова ќе ти помогне.“ И така и беше. Му се фати крстот. Тој лежеше кај мене. И јас го третирав со нашиот волшебен активатор на клетки, ја дував болната зона. И следниот ден тој си отиде на работа. Иако обично добро знае дека со таков проблем би лежел цела недела. И тогаш ми рече: „Да, навистина ова функционира.“ Вчера уште еднаш се уверив, по кој знае кој пат, дека навистина производите функционираат и даваат резултат веднаш. Ме фати настинка, ме болеше грлото, воопшто не можев да зборувам. Цел ден вчера се третирав со активаторот. Пиев од нашиот прекрасен чај за прочистување. И, во принцип, тоа беше сѐ. Денес веќе зборувам, а вчера немав никаков глас. Дури се обидов вчера да водам и емисија во живо. Кој беше присутен, ме слушна. Да, значи разликата се гледа веднаш. Пред и после. Како што велат, за еден ден користење. Има многу резултати од користењето. Во компанијата имаме 50 позиции, различни производи. За сите животни ситуации, да речеме така. Ова не се некакви лекови, туку се работи за сеопфатен пристап кон подобрување на здравјето на организмот. Има и систем за прочистување, а и за исхрана. Затоа делуваме од сите страни за луѓето да не се разболуваат, да не одат по лекари и да не пијат таа хемиска продукција, да, што сега се продава по аптеките. И јас, секако, не сум доктор, нема да можам да ви објаснам со некој научен јазик. Туку ќе ви раскажувам само од перспектива на потрошувач. Но имаме и стручњаци, и лекари, и терапевти, и педијатри, и онколози, и хирурзи, професори по кинеска традиционална медицина. Тие токму држат обуки и семинари каде што бесплатно објаснуваат, се разбира, како и на кој начин функционира секој производ. А за нас, за обичните смртници, да речеме така, што е најважно? Да дава резултат. Да не мора со години да се пијат некакви додатоци, тревки, да се чека резултат. Туку веднаш да се види разликата, пред и после, пред и после. Затоа, всушност, за обичните луѓе најважно се резултатите, да ги имаат луѓето. Компанијата Виеда работеше 9 години на пазарот на азиските земји. Денес тие се во процес на експанзија, излегуваат на пазарите на земјите од ЗНТ, Европа и Америка. И секој човек, без разлика, да, со што се занимавате, какво искуство имате, колку години имате. Ако имате телефон мобилен, да, и пристап до интернет или компјутер, тогаш можете тука да заработувате пари. Притоа, ова не е традиционален бизнис. Нема да треба да купуваме производи со контејнери, да организираме некое складиште, продавница, за потоа да продаваме нешто на луѓето. Не, и уште еднаш не. Ние не инвестираме пари тука за продажба на производи. А и воопшто луѓето некако не сакаат многу да се занимаваат со продажба. Многу полесно е да купиш за себе, да користиш, да добиеш резултат и тогаш, па, едноставно ти растат крилја и толку лесно ти е да споделиш за оваа компанија, за овие производи со своите пријатели. Тоа се случува многу, многу природно, органски. И компанијата великодушно ги наградува оние луѓе кои не само што користат и добиваат резултати, туку и на некого му раскажале. Човекот слушнал, да, ми треба. Отишол на веб страницата на компанијата, си ја купил таа продукција што го заинтересирала и добива резултати. А нам, како препорачувачи, компанијата ни исплаќа пари за тоа. Кои пари, ќе зборува Олег Григориевиќ. Ќе кажам едноставно за себе, за да разберете и да се ориентирате. Дека дури и јас, како домаќинка без искуство во вакви компании со производ, успеав за 2,5 месеци да заработам речиси 11.000 долари. Мислам дека секој човек може да го постигне тоа. Имаме девојки од 16 години кои заработуваат 2, 3, 5.000 долари месечно. И бизнисот се развива низ целиот свет, бидејќи сме меѓународна компанија. Односно, вашите познаници кои живеат во друга држава, исто така, можат да ви се приклучат. И вие ќе заработувате пари, а тие ќе си градат свој бизнис. Уникатен систем. Олег Григориевиќ ќе ви раскаже за тоа. Ајде сега да зборуваме за производот. Сега ќе ја исклучам мојата камера и ќе го споделам екранот, за да ги гледаме заедно слајдовите за производите. Ако гледате од мобилен телефон, можете да ја зголемите сликата за полесно да го прочитате текстот за производот. Значи, погледнете, токму активаторот на клетки е тој уникатен уред, иновативен гаджет, со кој започна моето запознавање со компанијата Вида. И накратко ќе кажам дека во основата лежи терахерц технологијата, која ја развиле нашите научници. Веќе постои медицинска опрема која се користи во болниците. Но не секој човек има можност да се лекува таму. А компанијата Вида нуди домашен уред за користење. Дури и дете може да го користи, бидејќи е безбеден. И што прави активаторот? Тој создава услови во организмот кога имунитетот може сам да се справи со било каков проблем. Нашиот организам е многу паметен, му треба само малку помош. И веќе сам ќе ги решава сите прашања. Значи, ајде да ги погледнеме резултатите. Најдобро се гледа на некои кожни проблеми. Тука кај мажот имаше трофична рана, која дури закануваше со ампутација на ногата. Ќерката едноставно го спаси со помош на активаторот многу брзо. Таа рана заздраве. Ако го користиме активаторот во пределот на главата, ако ги сушиме косата наместо со обичен фен, туку со активаторот каде што дува топол воздух, тогаш косата почнува побрзо да расте. Затоа што заспаните фоликули се будат, станува погуста. Кај мојата ќерка тоа јасно го забележав. Порано ја кратев шишката еднаш на две недели, а сега секоја недела морам да го правам тоа, затоа што косата постојано паѓа во очи. Тука девојката има розацеа. 7 дена користеше активатор. И веќе има добар резултат. Една сесија кај шарениот лишај ги отстранува габичните инфекции на кожата. И веќе има добра динамика само по една сесија. Различните кожни осипи. Обично се внатрешни проблеми, а активаторот најпрво се справува со нив, па како последица исчезнуваат. И надворешните проблеми. Тука кај младиот човек има псоријаза. Нема да го пуштам целото видео, ќе ви покажам само преку слајдови, затоа што имаме ограничено време. Погледнете за пет сесии колку убаво се исчисти кожата. Ако се продолжи, може целосно да се ослободите од овој проблем. Потоа, во специјална група ќе бидат сите резултати, ќе има линк до групата, таму ќе ги видите сите резултати со сите видеа. Се обновува пигментот на косата. Лево има седа коса, а десно темна коса веќе почнува да расте. Варикозно проширување на вените, состојбата се подобрува за кратко време. Тука се случи брза регенерација на ткивата по пат. Не остана модринка за само неколку дена. Различни старечки израстоци, тие се сушат и паѓаат без да остават лузна. Дерматитис кај деца. Повторно псоријаза. Алопеција. Еве, жената 8 години, носела перика. Косата воопшто не растела по хемотерапија. А по активаторот почнале да се појавуваат првите влакна. Садовите мрежи и ѕвездички исто така исчезнуваат. Повторно алопеција. Ова е кожна болест. На некој му треба повеќе време, да, на некој помалку. Но, во секој случај, да се има ваков домашен доктор за сите ситуации во животот едноставно одлично, особено за целото семејство. Едноставно супер. На пример, папиломи. Еве кај мене, да, 3 дена користев активатор и ми отпаднаа папиломите. Не оставија никакви траги. Дерматитисот на рацете кај децата е исто така чест проблем. Тука мажот ги третира своите бели дробови, ја загрева зоната на белите дробови, затоа што пред 20 години ги настинал. После тоа постојано се мачеше со кашлица, бидејќи се собираше течност. И само по 4 дена користење на активаторот веднаш забележа дека ноќе престана да кашла. Овој резултат навистина многу ме импресионираше. Еве, жената 17 години, замислете, се мачела со лицев неврит. Постојано се тресеше лицето. И по 10 сеанси, погледнете каков добар резултат има. Воопшто, на колку луѓе може да им се помогне со вакви најсовремени технологии? Тие не знаат. Треба само да им се раскаже. Да им се испрати видео од некој доктор. Да се поканат на ваков директен пренос. И, ако имаат некаков проблем, ќе можат да се ослободат од него. Прекрасно. Активаторот го регулира притисокот, го намалува шеќерот во крвта. Работи со внатрешните органи на дигестивниот тракт, ја подобрува работата. Витилиго, имаме резултати. Херпес, има многу различни резултати. Тука е познатиот специјалист Наил Башаров. Тој е водечки специјалист, доктор во клиниката Велес. Токму тој прави распакување на нашите производи, нарача и за себе, и за својот центар. И активаторот го доби сосема бесплатно од компанијата. Виде! Овој месец го имаме на акција. На крајот, Олег Григориевиќ ќе сподели што точно треба да се направи за да се добие таков уред како подарок. Следното е електричен апарат за домаќинство, биомасажа. Комбинира четири вида масажа во себе, функции, нели? И можете дома да правите масажа и медицинска, лимфна дренажа, релаксирачка, корективна, гуаша масажа, вакуумска масажа. Па дури има и функција за акупунктура. Оваа година Имаше светска изложба во Банкок и таму го освои првото место, бидејќи резултатите од користењето на овој апарат навистина се импресивни. Една сесија заменува 10 сесии од обичен масаж. Тука на девојката направија масажа на грбот. Да, една сесија. Сите отоци од лицето исчезнаа затоа што лимфата многу добро се раздвижува. Лопатките се израмнуваат, а ербетот исто така се израмнува. Само пет сесии вкупно. Тука жената имала мозочен удар. И ќерка работи со неа со помош на активаторот. Еве, левата страна беше парализирана. Овие специјални навлаки имитираат акупунктура, ја подобруваат микроциркулацијата и ги обновуваат нервните завршетоци. Жената многу брзо се опорави, почна да ја движи раката. Подоцна ќе го погледнете ова видео во групата. Дури и кај животни може да се користи нашиот БМ. Еве тука, на кучето му откажаа задните нозе и вака се движи. Миленикот е во поодмината возраст, а во клиниката веќе одбија да направат нешто, бидејќи едноставно не беше во нивна моќ. Сопственичката дома работеше со помош на спроводливи ракавици, кои ги имаме во нашиот сет, и успеа целосно да го опорави миленикот. Кога во клиниката видоа дека кучето се движи на сите четири нозе, веднаш си купија таков апарат за да им помагаат на нашите помали пријатели. Исто така може да се користи и во козметологија, односно да се прават микротокови на лицето, на пределот на деколтето, да се делува на влакнестата зона на главата за стимулирање на растот на косата, за оние на кои тоа им е потребно. Следното е мини сауната Багуа, вашиот домашен спа салон. Тука има 77 скапоцени камења, турмалин и црн жад. Тие се вшитени по периметарот на оваа сауна и при загревање испуштаат инфрацрвена топлина. Сауната многу брзо се загрева. Ќерка ми беше воодушевена, не сакаше да излезе од неа. Дојдовме од плажа навечер. И, гледам, има шмркање. Јас и велам: „Ајде, влези во сауната, ќе ги тргнеме првите симптоми на настинка.“ 10 минути сеанса заменуваат еден час во обична сауна. Излезе целата мокра и воопшто не сакаше да излезе. Следното утро се разбуди свежа како краставица и си отиде на училиште. Со оваа сауна што можеме да правиме? Па, секако, може да ги опуштиме мускулите, да, после работа или после тренинг, да го подобриме крвотокот, да ја раздвижиме лимфата, да се ослободиме од штетни материи и токсини и, се разбира, да ослабеме. Но, најважното е што инфрацрвената сауна. Научниците одамна докажале дека редовното посетување токму на инфрацрвената сауна ги намалува ризиците од заболувања на кардиоваскуларниот систем. А тоа кај нас е број еден причина за смртност. Тоа се мозочни удари, инфаркт и сѐ што е поврзано со срцето и крвните садови, односно воопшто може да си го продолжите животот. Дури и познати спортисти, како Хабиб Турмагомедов во овој случај, ги суши своите момци токму во нашата сауна, затоа што е пренослива, мала, зазема малку место. Може да се носи и на тренинзи, и на натпревари. Повелете, мажот слабее и се подобрува здравјето. Дури и деца ја користат нашата сауна. Сега ќе премотам. Затоа што, знаете, денес во современиот свет децата се хранат па лошо, пијат Кока-кола, јадат чипс, многу благо. И секако, дури и кај децата излегуваат шлаки и токсини. Погледнете, ова е по еден сеанс. Ваква боја излезе течноста од детето. А за возрасните луѓе, воопшто да не зборувам. Таму може да се видат какви бои сакаш, сето тоа се отрови и шлаки, затоа што токму преку кожата ни излегуваат сите тие нечистоти. Секако, не може да се ослабне за еден сеанс, нормално, тоа е подолг процес, но сепак, денес е можно да се одржуваш во одлична форма без некои измачувачки диети. Кај нас, една девојка блогер ослабе 20 килограми со помош на нашата сауна. И таа, па, нормално, го сподели тоа на својот блог со своите следбенички. Толку ја разграбуваа сауната. 40 сауни во првата недела. А некои уште, знаете ли како прават? Земаат, купуваат неколку сауни и ги издаваат под кирија. Тие дури и водат ваков бизнис. Следното се корективни влошки за чевле. Тоа е производ за широка потрошувачка, бидејќи, па, поголемиот дел од луѓето денес страдаат од некакви проблеми со мускулно-скелетниот систем. Поради тоа што водиме седечки начин на живот. Често неправилно седиме со нога преку нога, се грбавиме. Од тоа дури можат да страдаат и внатрешните органи, односно тие се поместуваат, ја менуваат својата положба, се нарушува циркулацијата таму. И, секако, кај поголемиот дел од луѓето има рамни стапала, а сето тоа влијае на колената и на колковите. Во кинеската традиционална медицина, која постои повеќе од 5000 години, воопшто се вели дека стапалото е второ срце. На стапалото се наоѓа проекцијата на сите внатрешни органи. И, ако одиме со вакви влошки, каде што има специјални акупунктурни точки, испакнатини кои ќе ви прават масажа, како да работи специјалист со вас, иако вие само одите на работа, дома или шетате. Односно, тие може да се стават во каква било обувка и да се користат постојано. Се подобрува микроциркулацијата. Се обновува анатомскиот свод на стапалото, мускулите и фасциите се враќаат на своето место. И како резултат на тоа што се врши правилна распределба на оптоварувањето на стапалото, ако има некакви деформации на прстите, да, тие се враќаат на своето место. Тука се одржува настан во живо, да. Една девојка е поканета на сцената. Таа има дијагноза ЦП вроден. Сериозен проблем. И детето раскажува дека порано дури не можела ни да ги отвори тупаниците, бидејќи мускулите на рацете биле толку напнати. И еве, по нашите влошки и активаторот. Погледнете какво подобрување, каква динамика. Детето со радост покажува што може. Не мора да се спуштат рацете. Дури и во вакви сериозни ситуации можеме да влијаеме, да, на такви проблеми. Коските се поместуваат, тоа е чест проблем. Главно кај жените, нели? Различни жулеви, шики, болки. И вака се формира сводот на стапалото. На пример, ова е наш проблем со синот. Тој има валгус, 10 години се обидувавме да го излечиме и индивидуални влошки нарачувавме, кај сите ортопеди бевме, масажи правевме. Носеше специјални чевли. За жал, фрлени пари, изгубено време. А тука погледнете колку брзо се формира сводот. Еве, 2 ноември почнавме да носиме, 21 декември веќе. Веќе има резултат, веќе е подобро. Секако, тоа не може да не радува. И еве, ортопедите кои не се заинтересирани да ве имаат како постојани клиенти, ги препорачуваат нашите влошки, затоа што имаат гаранција од 50 години. Односно, тие се направени од таква легура што се долготрајни. Ги купувате еднаш и ќе ви траат цел живот. Одлична превенција од проширени вени. Но дури и ако вените веќе се појавиле, сепак можеме да влијаеме на нив, затоа што крвта ќе се движи од стапалото нагоре. Тука мануалниот терапевт јасно покажува дека ако одиме на вакво рамно стапало, во иднина не очекуваат артрити и артрози. Затоа што сето тоа е поврзано, па дури и хернии и протрузи во орбетот се појавуваат, бидејќи стапалото е амортизер на целиот организам. И ако користиме вакви влошки, таму има специјални магнити, акупунктурни точки. Да, се подобрува циркулацијата, се формира ваков свод на стапалото и целиот наш скелет почнува да се поставува правилно. Дури и загризот се менува, особено кај децата, да, особено кај растечките организми. Исто така, нашите влошки се добар индикатор за состојбата на вашето здравје. Ако ја сменат бојата, станат, на пример, црвени, тоа значи дека треба да го проверите срцето и крвните садови. Ако се зелени, тогаш тоа е црн дроб. Ако се црни, тогаш се работи за бубрезите. И уште имаме еден мал бонус за партнерите. Ако изодите 10.000 чекори на нашите влошки во текот на денот, ако ги изодите, да, компанијата ќе ви плати 10 долари за тоа. Ако издржите цел месец, без ниту еден прекин, компанијата ќе ви исплати 500 долари на специјална бонус сметка, со која ќе можете да купувате производи од компанијата со попуст до 50 проценти. Малку е, ама убаво е. Зошто да шетате џабе, кога тоа може да го правите за пари? Следно се високотехнолошки очила за возрасни и за деца. 100-процентна заштита од ултравиолетово зрачење и штетно зрачење од гаджети, од телефони и компјутери. Продирно стакло. Без диоптри. Ергономскиот облик одговара на апсолутно секаков тип на лице. И се случува заштита. Денес сите сме станале иџии. И од сабајле до вечер сме на телефоните, особено децата. Тоа штетно влијание што денес го имаат овие гаджети, непоправливо влијае на нашите очи. Затоа видот опаѓа порано. Затоа се појавуваат разни проблеми. И, погледнете, денес насекаде, на секој агол има клиники за замена на леќи. Кога се одвојува мрежницата, се прават операции. Односно, ако не сакате во иднина вие или вашите деца да легнете под нож кај хирург, треба однапред да се грижите за ова. Затоа што, па, тоа е нашиот живот, веќе никаде не можеме да избегаме од овие компјутери. Нашите очила решаваат и некои други проблеми. На пример, еве го страбизмот. Младиот човек имаше страбизам. Вака стои работата. Благодарение на тоа што очилата се направени од графен. Тоа е уникатен материјал. Тој ослободува негативно наелектризирани честички, аниони. Тие ја подобруваат микроциркулацијата околу очите. Мускулите се опуштаат и очите се враќаат на место. Односно, детето едноставно ги носеше нашите очила од компанијата Виеда и погледнете каков добар резултат. Потоа жената развила катаракта. И, се разбира, со возраста видот ослабе. Таа ги носеше нашите очила половина година. Дојде на преглед. И велат: „Ви се подобри видот, нема катаракта. Што правевте?“ Таа вели: „Ништо, нема да поверувате. Само ги носев нашите очила.“ И, еве го резултатот. Очигледна демонстрација за тоа како функционираат очилата. Еве, мажот седи на сонце, вади специјална картичка што е чувствителна на ултравиолетова светлина. Ако ја ставите на сонце вака, таа почнува да потемнува. Но, ако ја внесеме назад зад продирното стакло, повторно ќе стане бела. Односно, вака функционираат нашите очила. Некои брендирани сончеви очила не штитат толку добро како овие. Нашите се транспарентни и имаат антирефлективен слој. Многу ги сакаат возачите, затоа што очите не се заморуваат, дури и кога возите на долги релации. Тука жената имала глауком. Таа ги носеше нашите очила веќе. Од безизлез, пред операција некој препорача. И дојде таа на преглед, а ја откажаа операцијата затоа што не беа пронајдени никакви знаци. Еве таков заклучок од докторот. Сега таа на сите им го покажува тој заклучок, дека не треба да се брза. За операција секогаш ќе има време. Прво можете да пробате нови технологии. Постои специјална опрема што го мери количеството на аниони во обичните очила во затворени простории, а и генерално во градовите кај нас има отприлика 24 до 26 аниони. А во големи количини тие се наоѓаат на еколошки чисти места, во планините, покрај водопади. Затоа, патем, таму луѓето живеат подолго, бидејќи овие негативно наелектризирани честички ја потиснуваат целата патогена средина, вируси, бактерии, габи, паразити. Ги уништуваат слободните радикали. А во очилата од компанијата Виеда, погледнете колку пати повеќе има од тие аниони. Ова веќе е терапевтска доза. Затоа, кога ги носите, да, на очите, најпрво се заштитувате од вируси и бактерии. Второ, се намалуваат такви симптоми како што се солзење, чувствителност на светлина, чувство како да имате песок во очите кога се уморни, разни црвенила. Кога очите се суви и бараат навлажнување, алергиски реакции, вирусен конјунктивит, јачмен. Па дури и главоболка. Односно, можете да ги ставите овие очила на глава, наместо да пиете апчиња. И последното за што ќе зборуваме денес е за анионските средства за лична хигиена. Темата е женска, да, прилично специфична, ретко кој зборува за тоа, ама тоа е дел од животот. Животот, да, тоа го има во секојдневието, на секоја жена. Затоа, предлагам сега да се вратам на екранот, ќе ја исклучам транслацијата. И ќе поразговараме уште неколку минути на оваа тема. А потоа ќе му го предадам зборот на Олег Григориевиќ, бидејќи кога станува збор за пари, тој е вистинскиот професионалец кај нас. Така што, погледнете. Ова ќе биде интересно за жените, затоа што директно се однесува, да, на нашето здравје. Ова многу силно влијае на здравјето, а за мажите ќе видите неверојатен бизнис пазар кој едноставно ги руши сите рекорди денес, бидејќи е потрошен производ и секоја жена го користи. Вакви средства купуваме во супермаркет и трошиме на тоа околу 5-6 долари месечно. Само помножете со милионите жени наоколу. Апсолутно сите го користат ова. Односно, разбирате ли колкава е големината на пазарот? 380 милијарди долари е прометот на овие компании, корпорации, годишно. И сѐ би било во ред, бизнисот си е бизнис, ако ова директно не штетеше на здравјето на жената. Денес гинеколозите велат дека со појавата токму на овие средства, хроничните заболувања кај нас се зголемиле за 50%. Како што се циститис, вагинитис, ендометриоза, која ја има секоја трета жена. А тоа е предраково состојба што се лекува само со хирургија. Миоми, цисти кај девојчиња на 15, 16 години се појавуваат од никаде. Различни полицистози, ерозии, карциномии, рана менопауза, па дури и неплодност. Сето ова се случува затоа што составот на овие средства е со многу низок квалитет. На пример, таму има техничко лепило, а тие формалдехиди влегуваат во телото на жената во текот на подолг временски период. Токму тоа е најопасното. Тоа што го правиме секојдневно, да, салфетките што ги користиме секој ден и за циклусот постојано ги употребуваме. Последниот слој секако е направен од полиетилен. Тој воопшто не дише, како што тврди рекламата. Туку напротив, создава ефект на стаклена градина и одлична средина за размножување на бактерии. А пакувањето? Дури и на него заштедиле, разбирате? Не се затвора херметички. Ако таков гаджет стои во чантата на жена, таму може сѐ да влезе. На пример, паричка што претходно поминала низ милиони раце. И дури пред употреба, таму веќе почнуваат да се размножуваат бактерии. Испаѓа, жената самата себе си се заразува за свои пари и си создава проблеми. Кај некоја порано ќе се појави, кај некоја подоцна. Но на пазарот постојат и безбедни средства. Жените едноставно не знаат дека од компанијата Виеда ги има такви средства. Анионски средства за лична хигиена, кои многу подобро си ја вршат својата основна функција, бидејќи имаме споредба со сите брендови. Тоа е едноставно очигледно. Тоа е прво. Второ, составот. Таму е апсолутно природен. Дури и пакувањето е направено со љубов, херметички затворено. Ова е стерилна салфетка која нема да му наштети на вашето тело, туку напротив, само ќе ви донесе корист. Затоа што тука има и ваков чип, розова боја, кој токму ги ослободува тие аниони. И тие ги убиваат вирусите, габите, паразитите и бактериите. И излегува дека имаме аналог, да. Па со приближно иста цена. И тој не само што не штети на здравјето на жената, туку и решава разни проблеми. Ова се лековити средства. Кај нас има гинеколог Олја Шишова, која токму објаснува какви проблеми се решаваат со помош на овие средства што ги имаме во компанијата. Но има резултати. Дури и до здрави деца што се родиле кај девојки кои не можеле да имаат деца. Како ви се допаѓа ваков бизнис? Ова е таков уникатен производ што ќе биде потребен на секоја жена. Јас ќе го користам, мојата ќерка, нејзината ќерка. Ваков бизнис може да се пренесува од генерација на генерација. А при тоа, не треба ние да го произведуваме, компанијата веќе го има направено тоа. Што треба да направиме? Само обидете се сами. И да им раскажеме на нашите другарки, како што девојките си кажуваат меѓу себе, преку муабет, за најдобрите производи. Можам да кажам дека дури и мажи го користат ова, бидејќи и во уролошката сфера се решаваат проблеми. Затоа, овој производ е уникатен. Само со него може да се заработат милиони. Иако не треба да го купуваме однапред за да го продаваме. Но доаѓаат претприемачи и велат: „Добро, мене ништо не ме интересира. Мене ми треба само оваа позиција. Ќе нарачувам директно.“ Може ли? Ќе нарачувам. Слободно, нарачај. Ако имаш размислување како традиционален претприемач, слободно, и тоа е можно. Во секој случај, има многу начини за заработка, затоа што ако во рацете имаме толку уникатен производ кој решава проблем на голем број луѓе, тогаш тие ќе го користат. На тој начин компанијата ќе заработува пари. Но најинтересно е што таа великодушно ќе награди за ова. Сега ќе му го предадам зборот на Олег Григориевиќ. Тој има огромно искуство, да, 30-годишна работа во оваа индустрија. Заработил е не 1 милион долари, а има статус национален директор. Тоа е веќе сериозна квалификација, каде што добива многу различни бонуси. И ќе ни сподели што точно треба да се прави за веќе во првиот месец да се заработуваат пристојни пари. Еве денес, знаете, зошто сум јас толку расположен? Затоа што денес уште од сабајле заработив 250 долари. И тоа додека подготвував појадок и ја средував станот. Затоа што во мојата група работат луѓе и тие си заработуваат пари. Но бидејќи тие дојдоа преку мене, компанијата не ме заборава ни мене. И тоа е чист, пасивен приход. Ви посакувам и вам такви приходи. Тоа е се, го предавам зборот. Ви благодарам за вниманието. Ајде да продолжиме. Значи, сега слушнавте информации за производите, а истовремено и за парите. Еве, токму оваа девојка што зборуваше сега, благодарение на неа јас се најдов во оваа компанија. Уф. Долги години се обидував да ја вклучам во мојот бизнис. 29 години, како што реков, сум вклучен во мрежен бизнис во различни компании и цело време се обидував да ја привлечам. Ах, ах, раскажувајќи за перспективите и можностите што постојат во индустријата за мрежен бизнис. Но таа одбиваше од различни причини. Но, пред 3 месеци, таа сама ми се обрати и ми рече дека нашла производ. Таа го раскажа резултатот. Нејзините деца, моите внуци, престанаа да се разболуваат. И тоа беше пресудно за мене. Зошто? Затоа што ја познавам таа девојка многу добро. Ја познавам 38 години. И ги познавам нејзините деца. Тие се мои внуци. И за мене нивното здравје е многу важно. И кога таа вели дека ова функционира, дека ова работи, јас бев принуден, едноставно принуден. Немав друг избор. Да се фатам, да ги засучам ракавите и да се зафатам со овој бизнис, затоа што го откажав одморот што веќе си го имав планирано. Значи, ја прекинав таа мрежна пензија и повторно почнав со овој бизнис. На огромен број луѓе може да им се помогне со нашите производи и бизнис можности што ни ги отвора компанијата. Ајде да зборуваме за пари. Па навистина, еве, на пример, овие производи за женска хигиена, овие влошки. Ако жените ги користат и по цена е исто, само нашата продукција е лековита. Таа може да ги отстрани проблемите што се појавиле како резултат на користење на слични производи од супермаркет, кои, како што разбравте, штетат на здравјето. Тоа е толку едноставно. Но тоа е навистина едноставно. Ова навистина е бизнис кој нема цена. Ако има жена, значи, таа го користи тоа. Ако го користи, таа бара подобро. Откако еднаш ќе проба, нема враќање назад, едноставно нема да може да користи нешто друго. Затоа така се создава клиентела. Вака се наоѓаат луѓе кои сакаат на ова. Ти го користиш ова. Да. Дали заработуваш пари од ова? Не. Па тогаш си малку наивна девојка. Сакаш да ти покажам како треба да заработуваш пари? Имаш ли познати луѓе што го користат ова? Секако. Еве, ако им објасниш колку е ова многу подобро, покорисно, поздраво, а плус и попрофитабилно, и тие ќе почнат да го прават истото. Така и тебе ти почнува да се гради група. Сега ќе ти покажам како се прави тоа. Особено што и мажи го користат ова. Па зошто да не? Ако таму се наоѓа токму тој чип што создава проток на аниони кои ги убиваат сите работи што му штетат на нашиот организам, сите тие габи, разни паразити и други слободни радикали. Затоа што нашиот чип кој се наоѓа во тие влошки е негативно наелектризиран и ослободува анион. И кога ќе влезе во организмот, веднаш бара плус за себе. А сите тие штетни суштества што живеат во нас, разни габи, паразити и слично, тие имаат позитивен полнеж. И плус кон минус, неутрализација плус кон минус и преку токсините. Заедно со целото ѓубре излегува од човекот. И наместо неплодност, онкологија и разни други машки и женски болести, доаѓа нормално здравје. Па не е ли тоа одлично? Зарем тоа не е гениално? Едноставно, луѓето не знаат за ова. А оној што ги информира за ова, тој станува богат. Затоа два пати на ден правиме ваква деловна средба и на неа објаснуваме како луѓето да успеат. Ајде да ви покажам. За да заработувате пари. Тука, првото и најважно правило е, мора самиот да го користите производот за да зборувате вистина. Да ве тресе и возбудува од тоа колку е неверојатно, како ова ми се случува мене, како ми помага. Но кога ќе ги видите сите тие рани на телото, кога знаете, според мене тоа е најстрашното. Што може да му се случи на човек кога вашето дете е цело во псоријаза или екзема или некои рани што крварат? Па што да се направи? Масти, разни масти, ништо не помага. Плеснеш. И готово. Дувни во небо и ќе функционира. Треба да се користи производот. Тоа е првото што треба да се направи. Треба да почнеш да го користиш производот. Многу, малку, тоа сам ќе одлучиш како ќе го користиш. Прво, 250 PV, тоа е бројот на поени. За 250 долари, малку повеќе, можеби, ќе купите некои намирници и ќе почнете со бизнис. Тоа може да бидат влошки за чевли, плюс очила, плюс хигиенски влошки. Тоа е за колку? Значи, месеци, за три месеци, веројатно. И плюс таму водороден стап за вода, за да биде водата добра. Ира, затвори ја вратата. Второ. Тоа е мојата жена, што отиде да ги затвори вратите. Вториот пакет е 500 долари. Тоа е активатор на клетки. Еве, активаторот на клетки чини точно 500 долари на пазарот што зборува руски јазик. И третиот пакет е 2000 PV. Само се 2000 долари, можеби малку повеќе. Еве, мал сет, поголем сет и голем сет. А производите може да бидат различни. Барем добивај поени за сите пари, разбираш? Што сакаш, тоа си нарачуваш за себе. Најважно е да ги имаш тие поени. 250, 500 или 2000. Не помалку. Кога го нарачуваш овој сет, ако си влегол со овој сет, тоа значи дека твојот дневен приход може да биде поголем од 250 долари. Со овој пакет не може да заработиш повеќе од 500 долари на ден, а со овој пакет не повеќе од 2000 долари на ден. Каде е поповолно? Што мислите вие? Секако тука. Секако тука. Каде е поповолно? Дали таму, каде што имаш само влошки за себе, за синот и ќерката и хигиенски влошки и толку? Или тука, каде што имаш цела студио дома со разни домашни апарати, и сауна и масажери, и активатори на клетки и вентун, и уште многу друго. Плус сет од различни биолошки активни додатоци, сите видови еликсири, кои се бесценети по својата вредност. Каде е подобро? Секако тука. Но тоа чини повеќе. Можеш ли да купиш поскапо? Ве молам. Дали сакате мал сет? Ве молам. Дали сакате среден сет? Ве молам. Јас лично, како секој што се сомнева, влегов со овој пакет. Влегов на 500. До 500. Си реков, ќе видам, ќе пробам. Ми требаше активатор. Со тоа и почнав. Тоа, па, треба искрено да се каже дека ова е најпопуларниот. Најчесто со овој пакет почнуваат. Значи, тука има едно правило, еднаш. Ако си купил некој пакет во компанијата, ако повеќе не ти требаат производи, никој нема да те тера повторно да купуваш. Во сите други мрежни компании мора секој месец задолжително да купуваш. Ако не купиш, нема да ти исплатат пари. Ќе ги изгубиш поените што си ги собирал со години, надевајќи се дека ќе се претворат во пари. Ќе ти го прекинат кариерниот статус или дури може и да те избркаат од компанијата. Тука, компанијата, неверојатна работа. Не можете да замислите колку е ова моќен. Моќен потег. Тие рекоа, ние ги укинуваме сите задолжителни набавки. Сакаш купувај, не сакаш не купувај. Заработувај пари. Само тука ќе има 250. На овој пакет 500, на овој 2000, тоа е. И ништо повеќе не праве. И луѓето купуваат. Односно, компанијата е толку сигурна во квалитетот на своите производи, што ако човек проба еднаш, веќе е готово. Толку. Ми е жал што доцна дознав за оваа компанија. Ќе можев на толку луѓе да им помогнам. И толку пари да заработам. Па, како се наградува работата на дистрибутерот и што точно треба да се прави? Еве, склучивте договор со компанијата. Се регистриравте во компанијата. Значи, купивте производи и сега треба да заработувате пари. Од што се состои работата? Треба, со едноставен јазик, да ги известиш своите пријатели, познаници, соседи, роднини, па и селаните. Значи, сите што живеат околу тебе, да им кажеш дека го имаш ова и дека вака функционира во твојот живот. Слушај, кај ќерка ми немаше, значи, тие редовни женски денови. А докторите таму, сите вика: „Аларм, аларм. Лошо е, сè е лошо.“ А сега, откако почна да го користи овој производ, сè се среди. Среќна, девојчето трча, се подготвува да стане мајка. Па кој татко или мајка не би се грижеле кога има вакви проблеми? Или, на пример, детето има стравизам, или псоријаза, или нешто друго, или бабата е во прединсултна состојба, или после мозочен удар. И производот веднаш ги помага. Како да не се раскаже за тоа? А погледнете колку има искуства. Сега кога ќе завршиме, можете веднаш да ги копирате и кај вас. Ќе ги имате тие искуства. Луѓе, видеа, значи и аудио и текстуално. Ќе раскажуваат и фотографии ќе покажуваат, ќе објаснуваат што им се случило. Некому му се појавила коска на ногата, некаде, имал петна шпора, сега ја нема, имал жулеви, сега не, влошките помогнале. Таму, ете. Во очите постојано имаше песок. Сега нема песок. Чудна работа е. И ете, овие луѓе работат, а не само што споделуваат. А како е тоа? Кога едноставно нешто добро, нешто што те засега и радува, го споделуваш со друг, што е тоа? Ете, од тоа се состои работата. Ќе молчиш. Не, има луѓе скржавци, знаете, јас ги нарекувам скржавци. Кога учев во военоморското училиште, па војни луѓе, знаете, таму има братство, пријателство. Сето тоа. 5 години учевме, со момците, се спријателивме, секако. И таму, особено на прва, втора година имаше такви случаи, потоа веќе не. Станавме постари. Кога ноќе спиеш, ќе се разбудиш по некоја причина, а слушаш, над тебе лежи другарот, твојот пријател, и крцка бисквити со чоколадо. Доби пакет, се покри под кебе и јаде сам. Можете ли да замислите што е тоа? Си мислам, како сум бил другар со него, па тоа е скржавец. Како може да не се подели со другарите? Мене ми стигна пакет, се поделив. На овој му стигна и тој се подели. Седнавме, заедно се израдувавме. Каснавме нешто. Ама не. Тој сам. Еве, го добив резултатот. Мојата жена, ќерка ми се чувствуваат добро. Се чувствувам добро. Кај мене оди превенција од онкологија. Ги уништувам раковите клетки што потенцијално може да се појават кај мене. На никој друг нема да му кажа: „Па кој си ти?“ Тој е само џвер, тоа е реднак. Луѓето страдаат околу тебе. Ова е работата. Одлучете дали сте скржавец или добар човек. Ако сте добар човек, имате генијални шанси, ќе станете богат човек. Тоа е само поим во главата. Еве, мрежниот бизнис, тоа е едноставно живот, разбирате? Не, научија да одиме на работа. Да се оди во училиште, факултет, па на работа. И таму ќе земаш некои 250 долари, 25.000 рубли на својата работа. И така, додека не умреш, ќе ги добиваш тие пари, кои никогаш не ти се доволни. А тука велат, па повели, ако сакаш така, ама ние ти нудиме ваков бизнис. Сакаш ли да почнеме? Ете, тоа си ти. Тоа си ти. Ти, на пример, си влегол со пакет од 500. 500. И имаш лева екипа и десна екипа. Вака функционира бинарниот систем. Бинарно, значи двојно. И треба да ставаш луѓе. Овде и овде. Еве, сподели. Со некој човек му покажа некој производ, нешто му раскажа. Тој вели: „А како е тоа? А што е тоа?“ Ти му велиш: „Јас уште не можам убаво да објаснам. Еве ти линк, ајде заедно да седнеме сега и да погледнеме.“ Еве, еве. Во 14 часот ќе има. Значи, девојка со машки објаснуваат. Интересно објаснуваат. И ете, твојата другарка Гаља. Гаља дојде и гледа тоа, и потоа вели: „Сакам. Знаеш, сакам да пробам.“ „Која торба ја зеде?“ Велиш: „На 500 сум.“ „Па, тогаш и јас ќе земам на 500.“ „Што да земам?“ Па и посоветувавте. И човекот си избра за 500. И сега, лево од вас, вашиот прв деловен партнер е регистриран. А во исто време, уште еден ваш познаник, некој Сергеј, исто така зеде пакет на 500. Штом ја завршивте оваа работа лично, поканивте еден и друг. Ете, поканивте петмина ваши познаници на ваква средба, баш на ваква средба. Претходно поразговаравте со нив, тие дојдоа. И двајца веднаш рекоа: „Да, сакам, сакаме.“ И кај вас се формираше таков пар, на исто ниво. Ова е вашиот прв ниво. И на исто ниво добивте таков пар. Така. Имаме вид на приход што се вика степ бонус. Тој изнесува 50% од најмалиот пакет. Пакетот може да биде ваков, ваков или ваков. Во овој случај, момците го избраа овој пакет. Галија и Сергеј го избраа овој пакет. Колку пари ви следуваат? 50% од помалиот обем. Да, 250 долари. Еве, месечна плата на некој си книговодител. Месец треба да работиш, цел месец. Да ги слушаш забелешките, да трчаш по комбе, да доцниш, да ги оставиш децата болни. Брзо на брзина да го направиш тоа, јајца на мажот испрати, сама потрча. Ете тоа е. Месец треба да се мачиш. Разбирате ли вие ова или не? Не, почнавте да користите влошки. Ви престана некој проблем. Им раскажавте на двајца луѓе. И тие исто така направија. Сега овие луѓе. Ако заработивте првиот ден 250 долари, тогаш кај човекот, верувајте ми, знам, кај човекот почнува во главата да му се врти. Чекај, па јас само пробав, јас уште ништо не разбрав. Можам да и кажам на Наташа, Галија, Виктор Петровиќ. Овие дома имаат проблеми, овие. А таму, мајко мила, таму во Махачкала колку познаници имам. А колку познаници имам во Смоленск. А колку имам во Владивосток. На сите треба да им кажам, треба да им пратам линкови, да им раскажам. Сите ќе тргнат по мене. Одма сите ќе остават сите свои работи, сите свои бизниси, сите свои работни места. Сите ќе тргнат. Не, не сите. Така не треба да биде. Тоа не е правилно. Но од некој одреден број луѓе. Некој ќе каже: „Па јас сакам.“ И ќе ви се појави уште еден човек, веќе на второ ниво, и тој ќе земе, да речеме, пакет од 2000. Од 2000. А овој Сергеј ќе земе и ќе покани веќе свој човек. Некоја позната Катја. И Катја ќе земе пакет од 500. И повторно ви се појавува пар. Штом се појави ваков пар, на второ ниво, повторно, имате можност да добиете степ бонус. Ќе ве наградат и ќе ви платат 50% од најмалиот пакет. Еве се 2000, а еве се 500. Колку ќе ви плати? 250 долари. Сето ова се случи за еден ден. Имаме две вакви средби на ден, презентации во 14 и во 19 часот. Овие двајца имаат 14, а овие двајца 19 години. Вие едноставно поканивте луѓе и ги добивте вашите 500 долари. Колку вложивте во бизнисот? 500 долари. Позајмивме пари и зедовме кредит. Тие вложија овие 500 долари во производот. Го добивте производот. Еве го вашиот производ. Еве го вашиот производ, еве го вашиот производ. Еве го вашиот. Имам очила на главата. Значи, имате производ. Имате луѓе под вас. Најважното. И парите веќе сте ги вратиле. На вашата сметка лежат 500 долари, веќе сте ги заработиле. Може да ги подигнете и да одите во банка. Нека се снајдат тие. Нема никакви камати. Разбирате ли во ова или не? Но секако треба да го кренете телефонот, задникот, да се јавите, да разговарате. На почетокот можеби не се чувствуваш баш сигурно, но ако си имал проблем, здравјето ти било лошо, ако си добил резултат, па како за резултатот? Зошто да се подготвуваш? Да правиш презентација или нешто слично, кога едноставно можеш да се јавиш на Наде и да кажеш: „Наде, мајко мила, ништо не разбирам. Дојди кај мене дома што побрзо. Имав ваков проблем, а сега го нема. Го решив, знаеш. Имав овие коски на нозете, ги ставив и не можев да одам. Спомина три дена. Одам. Што е тоа? Влошки. Какви влошки? Му треба витка. И тргна работата. Разбирате ли или не? Но ако седиш како скржавец и јадеш тоа кексче под ќебе сам, како што правеа дечките со кои служев, тогаш секако ништо од пари за тебе. На скржавците не им плаќаат. Го завршивте денот. Ако воопшто може тоа да се нарече работа. Сега имате група од четири луѓе. Следниот ден поканувате уште еден човек. И тој човек зема за 2000. Зема за 2000. А Сергеј се разигра, поканува уште еден човек и тој исто така зема за 2000. Хопс. И колку пари ви пресметуваат? 50% од помалиот обем. Колку е тоа 50%? Да, тоа е 1000 долари. 1000 долари. Упс. Веднаш заработивте 1000 долари директно на сметка. За еден час веќе можете да ги имате тие пари на картичката. 100.000 рубли ако сте во рубли. И да одите каде сакате со нив. Но бидејќи сте на овој пакет од 500, компанијата не може да ви исплати повеќе од 500 долари. Затоа, ова нема да ви го исплатат, туку ќе ви исплатат толку. 500. И 500 ќе одат во компанијата. Веднаш ве предупредија. И затоа луѓето однапред брзаат кога ќе видат дека ова почнува. И прават апгрејд. Во секој момент можете да го подигнете својот ниво. Од 500 на 2000, од 250 на 500 или на 2000 за вашиот дневен приход да не биде помал од 2000. Затоа што не знаете како ќе почнат да работат овие луѓе што ги поканивте. Затоа што овој човек вели: „Не, не, не, јас тука нема да си губам време.“ И штом почне да работи, штом почне да работи, и секој ден имате 2000, 2000, 2000, 2000, 2000. Вака луѓето заработуваат пари. А од каде луѓето добиваат пари, стотици илјади долари и евра, за помалку од една година работа? Од каде? Од таму. Има различни луѓе. Луѓе енергични, брзи, склони кон бизнис. И ним им требаат многу пари. А има и такви луѓе, но зафатени со други работи, деца. Значи, еве, жените се оптоварени со домаќинството, ова, она. Тие би сакале, ама немаат можност. А другите се едноставно мрзливци. Не познаваш ли мрзливи луѓе? Дали барем некој знае еден мрзливец околу себе? Кој што вели вака: „Јас не верувам во тоа.“ Тој не верува само затоа што никој не го одвлекол од телевизорот и од пивото. Ете зошто не верува. Каква џверка, Боже, прости ми. Жената му вели: „Витка, таму нешто почна. Ајде, ој, тоа ти ја замајуваат главата. Не се одвлекувај, гледај, оди серија.“ Има такви. Гавама. Можеби дури и повеќето се такви. Но некој сепак треба да им дојде и да им покаже. И еднаш, и два пати, и три пати, и пет пати. И потоа дури и тој витка почнува да се чеша по главата, станува и почнува нешто да прави. Колку такви знам за 30 години. А потоа одеднаш му светнува. Каков ли сум бил? Каков глупак сум бил, што не работев. И на тој начин, овој процес токму така оди, одлево, оддесно. Штом на едно ниво има пакет, веднаш следува степеност. Некој направил апгрејд, вам ви се испраќа разликата што ја доплатил. На пример, еве човекот преминал од овој пакет, овој човек преминал Од овој пакет од 500 на 2000, доплатил 1500. Вам ви испратиле тука 750 долари, 50 проценти. Ниту една пара, еве, навистина, компанијата Вида ци е за пофалба. Што не ги задржува парите? Дури и не претпоставуваш. Јас дојдов од други компании. И никогаш вакво нешто не сум видел. Не би ни помислил дека за ова може да ми доплатат. Не. Сѐ до последна пара, разбирате? Таква искреност. Изненадувачки едноставно. Вистина. И ова се нарекува степ бонус. Но ова е само првиот вид приход. Односно, овој степ бонус му овозможува на почетникот на самиот старт да добие толку пари, што луѓето велат: „Па зошто тогаш да работам на работа од сабајле до вечер и да земам таму 450 долари, кога тука за првиот месец заработив 1000? Зошто? Следниот месец ќе продолжам да работам. Но јас веќе работам со овие луѓе. Односно, сите луѓе, секој си носи свој човек. Секој го носи својот, го поставува. Но сите тие се во вашата екипа и вашиот промет им се брои и ним. Но и ним исто така им се брои. Гледајте, оваа Гаља. Таа го покани овој. И уште става тука десно, бидејќи има десна екипа и лева. Таа го става тука и добива свој степ бонус од 250 долари. А овој Сергеј тука става и добива свој степ бонус. 250 долари во овој случај. А што добивате вие од овој промет? И овој промет исто така се пресметува. Еве го чекорот што работеше, но ова е за тебе. Ова е бинарно. Вториот вид на приход кој се нарекува бинарен бонус. Тој изнесува 10 проценти од помалиот обем. Во овој случај, на ова ниво, 500 и 500. Колкав е помалиот обем? 500, значи 10 проценти, 50 долари. Сега, овој триаголник се проширува. И овој човек тука го става својот човек, а овој тука става. А овој го става овде. Секој од нив има своја ваква двојна шема, бинар. И тука се добива 2000, а овде 1000 вкупно, збирно. 1000 помалку значи помалку од половина. 10 проценти. 100 долари. А овде веќе има повеќе луѓе. И овде има повеќе луѓе. И на тој начин се полни тука 2000, а тука 1500. Тоа значи 150 долари. И ете, сето ова оди надолу, до бесконечност. Зашто? Само со вашите напори. Не. Има луѓе кои сакаат да градат бизнис и тие исто така многу работат. И заедно сите. Некој купува нешто за себе, некој промовира, носи нови луѓе. И затоа, целиот промет се пресметува. И преку степ бонусот, и преку бинарот. Вам се пресметуваат 250 долари, 500 долари, 750 долари, 50, 100, 150 и така натаму. И сето ова капе, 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 капе. Еве Олја сега вели, добила 250 долари. Веројатно проработел бинарот. Сега бинарот некаде на ова ниво, тука се направи таков обем и тоа е тоа. Односно, што треба да се прави? Треба да им се раскажува на луѓето за овој производ. Тие ќе доаѓаат на ваква презентација. Не мора да доаѓаат, може, ако е доволно, значи, информацијата што им ја дадовте и без презентација, без ваква. Но, системата кај нас е така поставена, две средби на ден. Ако секој ден обезбедувате по двајца луѓе, тука на презентација, знајте, дури и ако човекот првиот ден само слушал, ништо не рекол и си заминал, знајте дека семето е посеано. Тој ве следи. По една недела пак ќе дојде. По еден месец пак ќе дојде и ќе рече: „Па што молчиш? Јас одамна сакам, а ти молчиш, сакаш. Ајде, јас немам време. Ако сакаш, ајде.“ И човекот се вклучува во бизнисот. Одни реагираат брзо на информацијата, на другите им треба време да размислат. Тие одат на интернет, почнуваат да читаат мислења и коментари. Размислуваат, се советуваат со сопругата во кујна, разговараат. Еве, Наташа ми понуди нешто. Размислувам, што мислиш ти? И кога продолжувате, продолжувате, тогаш протокот се зголемува, се зголемува. И почнува растот. Јас едноставно знам како функционира тоа. Најважно е да не застанувате. Има празници, како сега, на пример, мајските празници кај нас. Скара, деца, патувања, ова, она. Значи, распуст. Сѐ јасно. Пиење. Значи, воопшто, пролетнолетниот период за бизнисот е таков. За мрежниот бизнис, мал пад. Но потоа доаѓа период кога на сите им требаат пари, сите почнуваат да заработуваат. И тогаш се движи. Ете, тоа се двата вида приходи што го прават човекот богат. Постои уште два вида приходи. Да, на пример. Сега нема да ви цртам, веќе немам време. Бонус од повторни купувања. Реков дека тука нема задолжителни набавки. Но ако вашите луѓе, еве ги вашите луѓе, сето ова сте вие, тогаш сите овие луѓе се ваши. И на врвот, имате спонзор. Тој исто така ви става луѓе, преку прелевање. Односно, не работите сами. Не се сите овие луѓе лично поканети од вас. Имаме луѓе што довеле само двајца, а заработуваат стотици илјади долари. Да, така им се посреќило. Ете, двајца активни се приклучиле. И тоа е тоа, тие работат. А ти веќе нема што да правиш. Но ова ретко се случува. Треба да се работи. Треба да се најде. Знаете, дијамантите се такви. Вредните кадри во секоја работа се бараат. Мајстор столар, мајстор возач, мајстор шпорети, мајстор пекар, мајстор производител на колачи, мајстор слаткар, мајстор доктор. Малку вредни луѓе има. Мајстор мрежар, кој може да создава организации со илјадници луѓе. Ако најдете такви двајца луѓе, тоа е тоа, сте си обезбедиле живот, за цел живот. Јас знам една жена, таа е добар човек, искусна е, добар е, значи, специјалист, поранешен лекар. Таа е дистрибутер. Таа најде еден добар, паметен дистрибутер. И се збогати. Има многу станови, куќи, ова, она. Знам, го знам тоа лично добро. Има среќа. Така, бонусот од повторни купувања е до деветто ниво. 5% се исплаќаат. За секоја куповина. Секој човек што ќе купи нешто по втор пат, од неговата куповина ви се пресметуваат 5% од вредноста. Еве, ќе дадам пример. Јас почнав да работам на 18 февруари. За месец март имав бонус од повторни купувања. 183 долари. Специјално го следев тоа. А за месец април веќе 1800 долари. Луѓето едноставно купуваат пасивно. Јас не знам. Само отвараш, како што кажа Олја денес, јас наутро отворив, веќе имам 250 долари. Кај почетниците, ова почнува многу брзо. Тука, во други компании такво нешто нема. Тоа е сѐ што сакав да ви кажам. Значи, ајде уште еднаш да направиме резиме. Да направиме резиме. И ќе кажам што треба да се прави. Постојат и други видови приходи, сега едноставно не сакам да ги спомнувам. Луѓето заработуваат. Еве, некој работел една година. Заработел таму 220.000 евра за една година. Веќе не толку млада жена, која своевремено емигрирала од Казахстан во Словачка. Со двете ќерки и без маж. Таму доживеала сообраќајна несреќа и немала каде. Морала да работи од дома. И таа седна на телефонот. И така почна. Тие ја запознаа со компанијата Биада и таа започна таму. И ете, една година откако е отворена компанијата во Европа, за една година таа заработи 220.000 евра. Втора година работи во компанијата, тоа е нашиот повисок спонзор. Таа, значи, последниот чек за месец април беше околу 70.000 долари. 2, 4, 8, 12, 35 и така натаму. Еве колку раст имало за една година. Лидери кои таму добиваат по 150.000 долари, односно, луѓе кои имаат големи амбиции, тука можат сериозно да се збогатат. Ние сѐ уште не работиме ни 3 години тука. За тоа станува збор. И нашата екипа дури сега почнува да се движи. Ние всушност работиме помалку од три месеци. Помалку од три месеци. Во нашата екипа има повеќе од 300 луѓе. И овие 300 луѓе ми донесоа, лично мене, лично мене, приход од повеќе од 20.000 за три месеци. Тоа е за неполни три месеци. 7.000 секој месец. Тоа е навистина моќно, според мене. А кај вас? Може да биде уште подобро. Компанијата вели дека 2.000 долари секој ден е ограничувањето. Односно, месечно може да се добијат 60.000 долари, плус други видови приходи, а може да биде и повеќе. Но компанијата вели, ако сакаш повеќе, можеш да направиш вака. Да земеш не еден акаунт на твое име, туку три акаунти на твое име. Првиот, вториот и третиот се твои. И во ваше име. Затоа и работа од три сметки. Еве со овој и со овој. А овој стои и собира тука поени, кариерен ранг и така натаму. И така е. Ако сите се по 500, тогаш тука излегува 250. А и овде 250. Ова место е 250 долари, а ова е 250 долари. Ете, влезе на ваков начин. И еве ти 1.000 долари заработи. Кога ми го покажаа ова, веднаш тргнав и така направив. Јас направив вака три места по 500 долари. И веднаш ми дадоа подарок активатор на пледот. Паметните луѓе, кои гледаат малку напред, се сигурни во својот успех. Тука и сакаат да заработуваат повеќе, едноставно ги пресметаа бројките, зедоа лист хартија и пресметаа. Така тие земаат вака. Во пакет. Ако земеш три пакети по 500, брзо ги враќаш вложените пари, а како подарок добиваш леплив активатор вреден 500 долари. Еве, Олја ме замоли да објаснам како треба да се направи тоа. Еве, уште една опција. Ова е втората варијанта, треба да земеш пакет од 2.000. И тогаш исто така ќе добиеш леплив активатор. Односно, ако сериозно влегуваш, правиш добра набавка. Значи почнуваш бизнис на сериозно, компанијата те наградува со леплив активатор. А тоа е навистина непроценлив производ за дома. Едноставно. Неопходен е за сѐ. Така е тоа. Сакам да кажам дека многу луѓе кај нас постапуваат токму така. Ако не успеат веднаш со по 500, може веднаш да земат по 250. Добро, активатор нема да ти дадат, ама ќе имаш три места едно до друго. И кога твојата група ќе почне да расте, под тебе, секој пат ќе добиваш два, три пати повеќе, затоа што ќе добиваш за ова место, за ова место, а уште и за ова место. И сето тоа оди во еден џеп, во еден паричник. За семејството, за себе. Ова е многу исплатливо. Еве, кај нас има таков човек, се вика Мигда Сајдов. Тој неодамна кај нас стана директор. И тој го најде вистинскиот пристап и покажува одлични резултати. Сите што влегуваат со него, сите почнуваат брзо да заработуваат пари. Па сите што се трудат, што работат. И не е само тој, и други прават така. Јас, барем јас, така направив. Јас едноставно отворено зборувам, затоа што многу пати ми имаат забележано, зошто не кажуваш што требаше да се направи, да се влезе вака. Може, секако, да се влезе едноставно само на едно место и да се почне да се работи. Во тоа нема ништо страшно. Потоа можеш да изградиш некаква екипа, а потоа со заработените пари да направиш ваков триаголник, за да добиваш веќе на три места. И така може. Но ако има можност, ако има визија, јас само ве предупредувам дека вака е подобро. Но може да се збогатиш и со едно место. Ако заработувате 80.000 долари месечно, тоа се навистина добри пари, верувајте ми. 10.000 долари месечно веќе ве прави состоен човек. Веќе ништо не ти е страшно. Некое време да издржиш година дена во таков режим. Само знам од сопствено искуство. Долго време бев сиромашен, беден, во долгови и јаден. Си посипував пепел на главата. А потоа почнав да заработувам со Божја помош многу пари и знам што значи кога почнува финансиската стабилност. 10.000 долари Почнуваш стабилно да заработуваш, тоа е тоа, значи си успеал. Веќе по некое време не мораш да купуваш кошули, панталони, станови. Сѐ е веќе купено и едноставно. А потоа неочекувано станува 20, па 30, па 40. Тука можеш брзо да напредуваш, да се збогатиш и да помогнеш на многу луѓе. Но треба да се почне од малото. Сѐ почнува од малото. Па, што треба да направите сега? Лицето што ве покани, ве молам, сега контактирајте го и кажете му: „Имам вакви прашања, како да постапам? Посоветувај ме каде ќе бидам, на кое место.“ Тој ќе ве регистрира и ќе почнете. Веќе вечерва ќе можете да заработите пари, да донесете луѓе таму. Тие ќе слушаат, ќе кажат: „И јас сакам.“ И ќе почне. Може да се работи онлајн, ние работиме онлајн. Нема никакви набавки, никакво книговодство, никакви извештаи. Само почни, добивај ги парите на картичка. Потоа регистрирајте се како самовработени, а потоа регистрирајте се како индивидуален претприемач. Ќе плаќаш минимални даноци и ќе заработуваш многу пари и ќе живееш мирно. Се договоривме. Тоа е сѐ. Вечерва ќе имаме средба. На таа средба ќе ги замолиме сите наши партнери што сакаат да ги споделат своите резултати, како работат, колку пари заработуваат, какви резултати имаат од производот. А сега завршувам. Ако немате прашања, ве известувам дека веднаш по завршувањето ќе видите видео со искуства. Ве молам, копирајте го и погледнете го внимателно. И исто така ќе добиете упатство за регистрација со препораки како да постапите за да заработите 1000 долари во првиот месец. Се договоривме. Сѐ ќе ни биде одлично. Ќе се збогатиме со ужасна сила. Можете да не се грижите. Ќе бидеме здрави, млади, убави и ќе помогнеме на многу луѓе. Довидување, сѐ најдобро. И нека ве благослови Бог сите вас. До следната средба.